Двегодишниот договор за 24-часовно обезбедување на државни електрани тежок повеќе од половина милион евра, кој го доби агенцијата СГС, бил донесен во транспарентна и отворена постапка, велат од компанијата. Оттаму информираа дека цената била пресудна во изборот. На јавниот конкурс се пријавија 9 фирми понудувачи за обезбедување. Во фазата на евалуација, 5 од компаниите беа повлечени од постапката, бидејќи не ги задоволија бараните критериуми, нити ги исполнуваа условите за техничка и професионална способност. Главен критериум во изборот беше понудената најниска цена, филтрирана и преку негативната аукција. Велат од Државни електрани на Македонија, агенцијата СГС во наредните 2 години ќе ги обезбедува објектите ХЕЦ Маврово, Битолската подружница и Осломе, а обезбедувачи на СГС ќе патролираат и околу дирекцијата на Елеми подружницата Светлина во Куманово. Агенцијата СГС е доминантна во бизнисот за обезбедување веќе неколку години. Таа ги обезбедува речиси сите државни институции и поголемиот дел од објектите од проектот Скопје 2014. За СГС во јавноста провејуваа шпекулации дека е поврзана со поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, а беше спомената и во делот бомбите кој ги објави опозицијата. Во таа агенцијата за обезбедување, да, СМС, не знам како се вика. Да, СГС. Има некои членови битни, вака активисти на ДПА од Шаир, но некои кои се гонат. Знам. Ми пренеле дека работа за таа агенција. Ќе го решиме тоа, ќе го дозволам. Мене ми пренеле дека тие се, без разлика тие, може да бидат, нема да бидат сите дуи. Ама ако се знаа дека... Не, ќе бидат дуи, зашто да не бидат? Ќе бидат дуи, зашто да не бидат дуи? Опозицијата тврдеше дека со аудио разговорите се докажува дека поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков стои зад агенцијата за обезбедување.